Уверен сум дека и на последните две работилници, кои денеска и утре ќе ги реализираме овде во Скопје, како и на претходните пет во Охрид, Куманово, Штип, Струмица и Тетово, заеднички ќе придонесеме за постигнување на оваа цел. Примарно за секое демократско општество е непречено работење на медиумите, но за жал во последните неколку години бевме сведоци на бројни напади и на притисоци врз новинарите. Нема никакво оправдување за вакви напади. Ставот на владата е јасен и постојано го повторуваме. Нула толеранција за било каков обид за загрозување на слободата на говорот и изразувањето. Секој напад врз новинарите ќе биде најостро осуден и санкциониран. Од 1 јуни 2017 година до денеска имаме 12 случаи во кои е загрозена безбедноста на новинарите и сите 12 се расчистени од страна на Министерството за внатрешни работи. Ние како министерство, се разбира, во рамките на своите надлежности, ќе обезбедиме максимални услови за новинарите да можат непречено да си ја вршат својата работа. На овие работилници, раководните лица во секторите за внатрешни работи со новинарите детално анализираат како да се наменат проблемите во комуникацијата помеѓу полицијата и новинарите, сѐ со цел во иднина да нема проблеми какви што имаше во минатото. Нашата посветеност за соработка со новинарите ја покажавме и со потпишувањето на меморандумот со Здружението на новинари во декември минатата година, а овие работилници се доказ за нашата намера да соработуваме и во пракса, а не само на хартија. И најважно од сѐ е дека заеднички праќаме порака дека наместо да сме на спротивни страни и наместо да се конфронтираме, треба да бидеме партнери за интерес на Република Македонија, за демократскиот развој, а преку овие настани ние покажуваме всушност дека сме партнери и дека со таквото партнерство заеднички допринесуваме кон демократизација на сите институции. Очекувам дека ќе имаме навистина плодна дебата, добри заклучоци кои што на крајот ќе резултираат со ефикасност во работењето на полицијата, новинарите, граѓаните на Република Македонија, па ако сакате тука би ги вклучили сите други институции како што е судството, обвинителството, што се многу потребни за да можеме да на едно соодветно ниво ја држиме комуникацијата, да има меѓусебна поддршка, а сето тоа да резултира во интерес на граѓаните на Република Македонија.